Добар ден, драги пријатели, и добре дојдовте во денешнава епизода. Прашањето беше дали со јајце од препилница може да се зголеми мускулна маса. Затоа што некој пријател му кажал дека зголемил 15 килограми мускулна маса со јајце од препелица. Прво, тоа е огромна глупост од причина што да зголемиш мускулна маса само затоа што си јадел јајце од препелица е невозможно. Втора работа, мускулната маса за 15 кила да зголемиш треба прилично време, не би рекол и години, неколку. А друга работа, само ако на одреден производ се заснова тоа да мислиш дека од еден производ ќе качиш мускулна маса, и тоа е проблем, али ако ги гледаме, еве, јајцата од препелица многу се популарни, мислам дека имам зборувано на оваа тема за јајца од препелица, и она што е важно да го знаеш дека да, јајцата од препелица се супер, и ако ти нутритивно ги гледаш, имаат 13% протеин, за разлика од јајцата од кокошка кои што имаат 11% протеин, имаат можеби повеќе проценти на одредени минерали во својот состав, но она што е замката кај многу луѓе е што тоа што ги гледаме процентите не значи дека ние ќе внесеме доволно протеин. Зошто? Затоа што ако го земете вие јајцето од препелица како тежина, е најмалку пет пати полесно од јајцето од кокошка, и во превод, ако просечно јајце од кокошка тежи 50 грама, просечно јајце од препелица тежи 9 грама, или во превод 13% од 9 грама ти се нешто помалку од грам протеин, што за да покачиш мускулна маса, значи прво нешто, еве, за да го задоволиш ти внесот твој протеински, минимум е 120 грама, затоа што си машко и така натаму, плюс ако вежбаш, значи ти за да го задоволиш твојот протеински дневен внес, ти се потребни 120 јајца од препелица. Така да, значи, немој да, обично луѓето се врзуваме за наслови. Тука е проблемот, и затоа што ако прочитаме дека и да јајца од препелица се супер и имаат многу протеин, да, тоа е точно, ама треба малку суштината да ја навлеземе и да пробаме. Мислам дека ти одговорив и ако можам да ти помогнам, мускулната маса имаме зборувано, пребарај по YouTube, ќе најдеш епизоди, и претходната недела баш зборувавме на таа тема, така да потруди се, али да знаеш, не се лажи дека само со јајце од препелица, со било какво јајце нема да покачиш мускулна маса. Треба сериозна исхрана.